Твојот глас одлучува. Имаш право. Заштити се и гласај. Ако си македонски државјанин со наполнети 18 години, имаш право да гласаш. Најпрвин провери дали си запишан во избирачкиот список и на кое избирачко место гласаш. Проверката можеш да ја направиш на веб страната на Државната изборна комисија, избирачкисписок.gov.мк, или во просториите на Општинската изборна комисија. На изборниот ден со себе мора да имаш важечка лична карта или пасош. Нема да можеш да гласаш ако не носиш заштитна маска преку нос, уста и брада. Пред влезот, внатре и при излезот од избирачкото место, задолжително треба да чекаш ред и да држиш растојание од метар и половина до 2 метри од другите гласачи. При влегување на избирачкото место, правиш дезинфекција на раце. Кај првиот член од избирачкиот одбор ја подаваш десната рака за проверка со УВ ламба. Потоа, за утврдување на твојот идентитет, ја доставуваш твојата лична карта или пасош, при што накратко ја симнуваш заштитната маска и го одржуваш препорачаното растојание од 1 метар до метар и половина од членовите на избирачкиот одбор. Постапката ја продолжуваш со потпишување во избирачкиот список. При потпишувањето можеш да користиш граничник. Откако ќе се потпишеш, ќе ти биде предадено гласачкото ливче. Имаш право да гласаш и со поддршка од шаблон на Брајово писмо. Кај последниот член од избирачкиот одбор ја подаваш десната рака за обележување со УВ спреј и се упатуваш кон гласачкиот параван. Во параванот гласаш лично и тајно. На гласачкото ливче заокружуваш еден број пред името на кандидатот или политичката партија за која сакаш да гласаш. Откога ќе го потполниш гласачкото ливче, го виткаш и го пушташ во гласачката кутија. По гласањето, го подигаш твојот личен документ, повторно вршиш дезинфекција на раце и го напушташ избирачкото место. Ако не можеш да гласаш сам, имаш право на придружник кој ќе ти помогне да гласаш. Доколку гласачкото место не е пристапно, пред изборите побарај да гласаш во домашни услови. Запомни, како и сите други гласачи, при остварување на избирачкото право на парламентарните избори 2020 година, мора да ги почитуваш и применуваш усвоените мерки и препораки од Државната изборна комисија, односно да се придржуваш кон здравствениот протокол за превенција и заштита од ковид-19. Твојот глас одлучува.